Долги осумдесетина минути се мачеа младите фудбалери на Осогово да го скршат отпорот на жилавиот противник од Берово, за дури во последните десетина минути да го пробијат цврстиот бедем и да постигнат два гола за сигурна победа против Малеш. Натпреварот го одлучи младиот Филип Јованов, кој влезе во вториот дел и два пати ја затрсе противничката мрежа. Акциите и головите како од учебник, што предизвика воодушевување кај публиката, која со бурни аплаузи ги испрати актерите на денешниот натпревар. А сѐ можеше да биде поинаку, доколку Пешевски погодеше од 100-процентна прилика во првото полувреме или доколку се најдеше некој во жолто-син дрес на само метар пред гол линијата на Сулимановски и ја свртеше во празната мрежа по центар шутот на Бојаџиев. Еве ги резултатите од 13-тото коло. Осогово Малеш 2 спрема 0. Тиверија Брегалница сениори 2 спрема 0. Карбинци Дојранско езеро 2 спрема 1. Рудар Спартмани 2 спрема 1 и Овчеполе Академија Чешиново Облешево 2 спрема 1. Слободна во ова коло беше екипата на Вардарски.